На власт дебакл, во опозиција херој полни со мерки и идеи. Како некој се справува со криза во државата се гледа во пракса, а не на пресконференции. Опозицијската СРСМ од почетокот на нафтината криза речиси секојдневно држи конференции за јавноста критикувајќи ја власта и нудејќи свој сет мерки. Како да заборавија дека истата партија, односно тие додека беа на власт, доживеа целосен дебакл за време на две големи кризи – ковидот и војната во Украина. Кој како се справува во криза, можеме да видиме најлесно ни во пракса. Многу полесно е одредени мерки состојби да се критикуваат од низ призма на опозиција, секако. Неретко знаат кај нас да критикуваат и оние кои биле долги години носители на јавни функции и во време на нивното владение ништо позитивно не се покажало или функционално. Ако земеме за тоа сега што го промовира како сопствена политика Социјалдемократскиот сојуз, и ако се навратиме само пред неколку години и видиме што се случуваше и во пандемијата за време на корона кризата. Токму корона кризата останува како најсилен потсетник за работењето или неработењето на тогашната власт. А во низата не изостануваат ни модуларната болница во која изгореа живи луѓе, држава која по комшии молеше за вакцини и милионски договори со фирми од Хонг Конг, што наместо медицина тргувале со јужно овошје. Дел од аналитичарите велат, барем сега се нудат решенија од владата. Идеи има и од опозицијата, но во јавноста останува перцепцијата дека токму тие, кога беа на власт, оставија тешки последици со начинот на кој ја менаџираа кризата. Наједноставен пример кој како се справува со кризите покажуваат бројките. Во 2022 година, кога СРСМ беа на власт, со минималец се купуваа 141 литар дизел, денес 264, со просечна плата 277 литри, а сега над 500. Гледаме дека тоа што се случува со горивата, колку и да влие врз нашиот буџет и колку покачувањата да делуваат и се, де факто и големи и драстични, сепак се најниски во регионот, што е и особен факт, затоа што ако видиме дека во сите соседни држави бензинот е над 2 евра, а кај нас е евро 40. Аналитичарот Ристевски вели дека во време на криза не е доволно да се нудат идеи и мерки, туку тие мора да бидат реални, изводливи и одржливи. Според него вистинската разлика се гледа на терен, дали мерките даваат резултат и дали ја стабилизираат состојбата. Затоа, како што посочува, политиките не треба да се водат од желби и дневна реторика, туку од конкретни решенија што нема да направат дополнителна штета на економијата и функционирањето на државата.